Му дадовме задача на ChatGPT да извади текст на македонски кој што ќе биде прилично тежок за да се искуца без грешка. Ако мислите дека сте блиску до екс, повелете, почнете од ставањето на хартијата па до текстот. И си правиме муабет, имате 10 минути. Ова ме интересира мене како и се става. Можеш да си ги земеш понатака, па да се мењате, кога ќе ти се изморат прстињата. Часови по И го протна. Протнав, како нема да го протнам? Е, ти си идел често кај баба ти. Да. Леле, ова цела математика тука. Да. Ова. А, одозгора. Е, зашто ми помага се? Нешто не ми делуваше логично. Аха. Да. Да. Ај па. Знаеш што ќе биде добро, можеш да диктираш, на пример, па да се смените после. Во? Пролет. Вселенски град. Ле, колку е гласно ова. Запирка? Да. Ама ако се навикнеш на звукот, после терапевтски делува. Ти масира мозокот, да. Да, 77 од мисијата. Оп. Што значеше ова? Завршил редот. Време ви е за нов ред. Микробрановата из нас заврши. Буквално. Звук на микробранова. Знаеш ли Е, дека тука беа. Ако замисли се, ако си сакал, на пример, да го искуцаш ова, ако ти треба три примерок. Нема три пати да го куцаш? Е, па како? Е, па, што ти личи вака за најлогично? Па не знам, три листа да ставиш едно. И ако ги ставиш трите листа, на горниот само ќе има. Со индиго. Да. Да. Логика. И како, Дали индиго? Како се прави? Она што кај што ти зимаат од тисоци за прст. Добра. Се шалам, се шалам. Ја па ти верувам, еј. Бумерска работа, што да кажеш? За потпис. За потпис. Мојата баба користеше индиго за потпис. Неговата била да ти... Да, се става, Не, значи, еден лист и индиго, ти работи си. Да, да си докуцам. Ако ти е полесно, ќе те дистрактира. Првиот муабет дека нашите генерации ги извадија сите семплови за вашите песни. Пишам. Space и C. И С, то есть. Штимска работа. Ајде, врати микрофон. Ајде. Се стоплија дењата. Бутни. Само ќе си застане, бутни. Еве го. 2 hours later. Б. Пробај. Ова, вака ќе дај. Не. Осмица. Нормално. One eternity later. Б. Точно. Свртете, ако. Финито. Па дај. Колку уште. Грешки имате? Има. Зошто вашата генерација се смета дека е најприпотресена? Кои се стереотипите за вашата генерација? Па, мислам дека највеќе транзиција, мислам, како да кажам, промени доживеавме од Сте доживеле, ама не сте се адаптирали, изгледа, тоа ви се стереотипите. Сме тргнале од куцачна машина, сме стигнале до ChatGPT све у 30 години. Да. Тоа сме адаптирани сега. Многу промени, многу Многу брзи промени. Брзи промени, така. И сме адаптирани, ама се адаптирани луѓе што сакаат да се адаптираат. Да, завршуваме со ова. Значи, што е она што го зимате, што со задоволство го зимате од претходната генерација и го оставате на следната? Па, на пример, куцачева машина ќе ја оставам слободно. Тоа нема да ми треба за понатаму. Ќе си куцам на тастатура. Замисли, пишуваш цел лист и на баш последната реченица утнуваш. Ја би плачал. Значи, стварно, ја не би можел тоа. И voice to speech за комуникација, као да не ти пишувам здраво како си или не знам. Ама више немаат нерви да пишуваат пораки, затоа сега е. Тоа ми е многу, многу окей, стиснаш микрофонот, еј, јави ми се, или whatever, ајде одиме. Цела порака. цела порака. Да, да. Ја имам бумери, другари и другарки што ми следат, као, дај пиши, не можам тебе ме те слушам, дај пиши, нека сум у движење, не можам да. Ама човек, од кај да знам, на пример, што има у таа voice message? Voice message, како да ја слушам? Од кај да знам што ќе кажеш? You risk it. You risk it. Да. Будалите не ги ставаш на спикер.